Јосип, група која што има стари познаници од претходните изданија на Еврокуповите, но група која што е многу изедначена и во која што практично не може да се издвојат фаворити. Како си задоволен од противниците? Pa sigurno da ima par ekipa s kojima smo već igrali prošle godine, ali mislim da možemo biti zadovoljni ovom grupom i da se možemo nadati prolasku. Кој е фаворитот? Нема Бундеслигаш, но има екипа од Франција, која што е полетна, клуб во прогрес, и има стари познаници кои што се релативно изедначени тимови и тешко може да се класифицира меѓу Шафхаузен, Спортинг, Татабања, од каде доаѓа опасноста? Pa mislim da su Francuzi najkvalitetniji tim u našoj grupi i zatim Švicarci naravno, ali sve ostale ekipe su tu negdje po jačini, po kvaliteti i mislim da tu možemo tražiti našu šansu. Naravno, nije isključeno ni da ove dvije dobijemo. За разлика од претходните сезони, сега ќе има присуство на гледачи на трибините и тоа треба да биде дополнителен стимул кога ќе играте во Битола. Pa sigurno, mislim da će to biti naša dodatna snaga, pošto prošle sezone nismo igrali pred domaćom publikom. Mislim da će ove godine biti totalno druga priča to.